Додека во Скопје и поголемите градови во државата владее епидемија од голема кашлица и се чекаат редици на вакциналните пунктови, во Кочани, според информациите од Кочанската болница, велат дека сме меѓу првите три општини кои вакцината се спроведува континуирано, односно редовно се вакцинираат сите кои што имаат закажано термин. Од Кочанскиот вакцинален пункт апелираат до сите оние кои што не се вакцинирани дека можат да дојдат да се вакцинираат без закажан термин секој работен ден од понеделник до петок. Инаку, бранот на голема кашлица е најалармантен во главниот град во Скопје, каде досега се потврдени 26 случаи на пертисус. Голема кашлица или пертисус е бактериска инфекција која брзо се шири, исто како што се шири обичната настинка или грипот, а се пренесува преку секретот, кивање или кашлање. Бидејќи е бактериска инфекција, потешка е за третирање, особено кај малите бебиња кои немаат изграден имунитет.